Следуваат неколку стабилни и температурно поволни денови. Најавуваат синоптичарите по подолг период. Во текот на утрешниот ден во источниот регион од земјава времето ќе биде сончево со умерена облачност, ќе дува и слаб до умерен ветер од североисточен правец. Утринската температура ќе се спушти до 5, а дневната ќе достигне до 14 степени. Оваа прогноза е добра вест за лицата со кардиоваскуларни проблеми, кои се повеќе од половината од вкупно болните. Па обично температурните разлики негативно влијаат кај пациентите, посебно кај хроничните, али овој пат со овие овие промени сега обично се јавува едно позитивно влијание. Посебно се јавува позитивно влијание кај хроничните заболувања, кај кардиоваскуларните заболувања. Тие пациенти треба да го искористат ова затоплување за да шетат, затоа што не е влажно многу, е со ветер, така да избегнат затворени простори и да бидат што повеќе на отворен простор и да го искористат повеќе за шетање во природа надвор. Сепак, како големата температурна разлика е добра за едни, по обичај не им чини на други. Како не, дечко, цело сам реума, вртежи, знаеш какви, нарочно кога дуваше југо, то лом ме праеше. Што да правам? Земам некоја апче, напијам се и така. На кој начин? Па секако сметат, да. На кој начин бидат? Како да кажам, на секој начин. Сите болки се појавуват тогај. Вратат коски, глава боле. Пречат како не пречат. Ние старите чувствуваме се на се болки. Различните реакции на временските услови се нормални, но заедничка за сите треба да биде предпазливоста. Особено за оние кои за себе сметаат дека се здрави, а за волја на вистината, колку на вистина сме здрави, никогаш не се знае.